Република Македонија веќе долги години со трансплантација на органи се спасуваат човечки животи или пак на некој начин се подобрува животот кај овие пациенти. Но потребата за тоа е и 10 пати поголема за трансплантација и донирање на органи. За жал, многу пациенти кај кои дошло до трајно откажување на одредени органи умираат или пак доживотно се лекуваат со тешки тераписки процедури. Нешто повеќе на оваа тема денеска ќе разговараме со доктор Славица Нешова Пановски и доктора Милка Панова. Добро утро и ви благодарам што ја прифативте поканата, што сте дел од нашата утринска програма. Добро утро и ви благодарам на поканата и на издвоениот простор. Така. Пред да започнеме да зборуваме за трансплантација и донирање органи, првен да им објасниме на гледачите што значи терминот органодарители. Ке зборуваме малку за една чувствителна тема и ке се потрудам да објаснам што представуваат тоа органодарители. Тоа се личности кои што се согласуваат после својата смрт да ги остават своите органи, ткива или клетки на други лица на кои што им се потребни и кои што се тешко болни. Така, дали овие органи, значи, може да се донираат само од починати лица или пак тоа може да го направат и живи лица? Значи, имаме и живи дарители, и кадаверични дарители, т.е. починати личности. Значи, можеме да трансплантираме органи од живи дарители и од починати личности. Можеме тоа полесно да го објасниме, значи живи дарители, тоа се дарители кои што се со крвно сродство и дарители кои што се несродни, емотивно поврзани, како сопруг, сопруга, баба, дедо. А од кадаверичните дарители или починати дарители, кои што со медицински тим е утврдена нивна мозочна смрт и срцева смрт. Тоа се тие можни дарители на органи. А кога прв пат се донирани органите? За прв пат во светот, значи, трансплантација на органи, трансплантација на бубрези направена е 1954 година во Бостон, во една клиничка болница од специјален тим на хирурзи и е направена трансплантација кај 8 годишни близначиња. Тоа е првиот податок за можна трансплантација, присутна трансплантација во светот. И од тогаш следат и понатаму успешни трансплантации. Така. Доктор, ке спомнавме дека можат да се донираат органи од починати лица и од живи лица. Кои органи може да се донираат од починати, а кои од живи лица? Имаме кадаверична трансплантација и трансплантација од живи лица. Од живи лица може да се донира бубрек, може да се донира дел од црн дроб од органи, од ткива можеме да донираме кожа, крв, коскена срцевина, додека од починати или кадаверична, кога ќе се установи мозочна смрт или кардиака арест, значи престанок на работа на срцето, тогаш можеме да донираме панкреас, црн дроб, бубрези, срце, валволи, кожа, артерии, вени. Значи, од еден починат пациент може 20 животи и повеќе да се спасат. Да се спасат, да. Така, токму тоа е и целта на овој проект, да. Нели, да се спасат повеќе животи, едноставно луѓето да ги донираат органите. Целта е да се подигне нивото на размислување кај луѓето за хуманоста и што значи да се спаси еден живот, да се подобри неговиот начин на живот, затоа што еден пациент што е на диализа, што оди 3 пати до 4 пати неделно на диализа, што е врзан за апарат, не може да функционира, не може да оди на работа, не може да оди на одмор. Поврзан е со тој апарат. Државата ја кошта многу, сепак тоа треба да се работи со народот, со популацијата, да се подигне свеста на размислување. Дали лица кои што се во роднинска врска може да донираат органи? Да, значи, тоа е, доколку некој сака да биде дарител, доколку има органо, значи, примател, имаме органодарител и органопримател, оно што ќе го прими органот. Се прави халатипизација, нели, тоа е цел тимна работа. Имаме една кога настанува збор за кадаверична, значи, трансплантација. Имаме тим што е независен од тимот што ја врши трансплантација, дали на вистина е настаната мозочна смрт, дали на вистина не станува збор за срцева смрт, што е независен од тимот што ќе ја врши трансплантација. Таа е една комисија. Потоа е другата трансплантација која е составена, значи, од комплексен тим, почнувајќи од имунолози, интернисти, хирурзи, кардиоваскуларци и
комплексен тим, каде што ќе се установи дека тој орган може да, примателот е, нели, ПХЛ атипизација и тој орган може да живее во друго тело и само тогаш се врши пресадувањето или трансплантацијата. А дали претходно се вршат и некои анализи, значи проверка, дали може да се изврши трансплантација кај тој човек кој што има потреба тој орган? Да, имаме сепак тоа ја во предвид возраста, хронично болните лица, како што се диабетичари, лица со хипертензија, каде што доаѓа до оштетување на крвните садови, со малигни заболувања, со инфективни заболувања, не можат да бидат органот донатори. Потоа, веќе возрастни лица, например, не можеш ти да пресадиш бубрек од 70-80 годишен пациент, затоа што тој колку бубрек би живел. Така, нема да биде функционален. Да, кај 1-20 годишен пациент. Што значи терминот трансплантација на органи? Веќе повеќе пати го употребивме, така па еве на гледачите, ако не им е јасно, да објасниме што значи трансплантација на органи. Трансплантацијата представува еден највисок дострел во медицината, каде што лекот и терапијата е самиот човек. Значи, самиот човек е лекот за друг човек. Органот го дарува и се, значи, органодарителот се трансплантира, се пренесува органот и тоа представува терапија, тоа представува лек со оној што го прима. Колку е загрозен на животот на пациентот кој што го дарува органот? Ке може ли потоа да живее без тој орган, да речеме? Да. Може да се живее, да се функционира добро како до тој момент? Квалитетот, или... значи, никогаш, нели, со секој вид терапија користа да е поголема од штетата што се прави, истиот случај и кај трансплантацијата. На почетокот е, нели, органопримателот и дарителот се под терапија, меѓутоа потоа квалитетот на животот и тоа е целта да биде подобрен. Да се подобри квалитетот на животот. На животот. Да. Бубрезите значат живот, бидејќи тие се од особено значење за, нели, како што споменавме, за живење квалитетен живот и здрав живот. Што представува трансплантација на бубрези? Под трансплантација на бубрези подразбираме дарување на бубрек, во овој случај дарување на орган бубрек од органодарителот и пресадување на тој даруван орган бубрек кај органопримателот, болниот човек во случајов. Личности кои што примаат бубрези, тоа се тешки хронични болни луѓе на кои што им е откажана функцијата на бубрезите. Значи, лица со хронична бубрежна инсуфициенција, кои што се на диализа или им следи диализа. Така, а според вас, што мислите, кои се оние органи што некој човек има потреба да се изврши трансплантација? Дали може би бубрезите се едни од најчестите органи кои што се има потреба од нив? Предходно ги напоменавме голема палета, нели, на органи и ткива од човековото тело, значи не само бубрезите. Можна е трансплантација, како што рековме, и на црн дроб, коскена срцевина, бели дробови, крв, корнеа од окото, дел од окото, крвните садови. Значи, со новите медицински истражувања се повеќе се проширува палетата, можноста за трансплантација на повеќе ткива и органи, не само бубрезите. Секој човек може да биде дарител на орган, но исто така и секој човек може да биде и примател на орган. Колку оној што дарува орган, еве споменавме, животот му е загрозен. Може ли да живее, нели, без еден бубрек, еве да речеме? Да. Значи, човековото тело е така направено да може да функционира и само со еден бубрек, така да без проблем може тој човек што се сложил да биде органодарител, да го дарува својот орган, дали на некој негов сроден роднина на кој што му е потребно, или од лична сатисфакција сака да дарува орган на било која друга болна индивидуа. Неговиот живот не е загрозен, како што кажавме, предходно се прават испитувања за неговата здравствена состојба, дали може да биде органодарител, да се прифати како органодарител, и после следи трансплантацијата.
Важно е да се напомене дека кога некој се одлучува да биде дарител на органа, не се прави разлика во раса или пол. Колку е битна здравствената состојба на оној што го дарува органот? Важна е здравствената состојба на оној што дарува орган, затоа и се прават предходни медицински испитувања кај органодарителот. Најважна ни е возраста, колку е тој помлад, толку е подобро. Важно е да не боледува од некое тешко заболување. Сега малку е проширена можноста за трансплантација кај оние кои што се со хипертензија, со диабет, значи можат и тие да бидат органодарители доколку нивната болест се стави во контрола. Меѓутоа, има состојби кои што и не може да се направи органодарителство. Тоа се тешки шокови состојби кои што траат повеќе од 30 минути, тешки необјасниви болести, значи пациенти кои што постои тешки необјасниви болести, пациенти со генерализирани вирусни или бактериски инфекции, пациенти со некои невролошки заболувања, некои невролошки синдроми, пациенти во наркотична состојба кои што се, значи има некои состојби кои што не можат да состојби кај пациенти кои што не можат да даруваат орган. А што се случува со оние пациенти на кои едноставно организмот не може да го прими органот? Дали потоа тие следат се под некоја друга терапија или пак се бара некој соодветен орган од друг човек? Многу пати се случува, значи и по извршената трансплантација, да примателот го отфрли пресадениот орган. Затоа многу се внимава да не дојде до тоа. Се прават сите тие, значи многу се внимава на подготовката за трансплантација, тоа е најважно во трансплантацијата. Подготовката да биде правилно изведена од експертски тим на стручњаци, сите параметри да бидат задоволени, таа HLA типизација, кросмач помеѓу примателот и донорот, и ако сето тоа соодветствува, процентот на отфрлање на примениот орган ќе биде намален. Долги е процесот на трансплантација на органи? Долг е, да, долг. Трае, значи за недела две може да се, доколку постои опремена лабораторија, за недела две може да се направи таа HLA типизација, кросмач, комплет испитувањата и после тоа да следи трансплантација. Така, процесот е долг, но секако на крај бенефитот е многу голем, бидејќи да. Од еден орган, како што споменавте, може да се спасат повеќе човечки животи. Токму и нели тоа е самата цел. Да. Статистички гледано во Македонија, колку трансплантации досега се имаат направено? Тоа сега имаме податоци од 1977 година. Македонија добро котира во регионот од извршени трансплантации, успешно извршени трансплантации од живи дарители, поголем е бројот на живо дарителство, колку од кадаверично дарителство, затоа што тоа е многу сложен процес, бара голема тимска работа, бара следење на пациентите што се во единица за интензивно лекување, и поголем е бројот од живи дарители. Имаме податоци од 1977 до 95-та, потоа од 95-та до 2011-та, од 2011-та до 2015-та станува збор со некоја бројка од 366 трансплантации извршени. Тоа се некои статистички неофицијални податоци. Најголем број на трансплантации се извршени на кускена срцевина и на бубреси. А што мислите вие, според вас, подигната ли е свеста кај луѓето за донирање на органи? Со ова напредно и стресно нели живење, се почести се болните со хронична бубрежна инсуфициенција, со слабост на бубрезите, на кои што им следи неминовно диализа. Секоја втора фамилија веќе се среќава со дали во потесниот круг од фамилијата или во поширокиот круг од фамилијата, комши, пријатели, со ваков проглеб, и мислам дека луѓето почнуваат самите да размислуваат на таа тема. Им треба само нешто да ги потикне, бидејќи тоа е, мислам, највисок чин на хуманост. Со дел од себе спасуваш друг живот. Да. И мислам дека луѓето почнуваат да го менуваат размислувањето, да не одат во погрешна насока со нивното размислување. Сепак ова е една осетлива тема. Одма се представува погрешна слика за трафик на органи, за продажба на органи. Меѓутоа,
луѓе, фамилија каде што има пациент кој што е пресаден органот и кога го виделе бенефитот дека животот му е спасен и квалитетот на животот е подобрен, дека тој пациент не мора да оди повеќе на диализа, да биде секој ден врзан за апаратот и нуси ефектите што ги носи самата диализа, сваќа дека тоа е еден чин со кој што подарува живот, личната сатисфакција е многу голема. Постои ли во Македонија листа на чекање на луѓе кои што имаат потреба од трансплантација на органи? Листа на чекање во Македонија официјално значи нема. Се прават напори да се направи таа легална листа на чекање од Кадавер. Така. Тоа е од значи од починати пациенти. Кадаверична трансплантација, таа е легална, има многу листи на чекање, значи и легални, живи донатори во Пакистан, во Индија. И државата се труди да се направи таа легална листа на чекање. Во Македонија, еве, се прават напори преку овој проект да се стави во рамки на законот и да се направи таа листа на чекање, која е доста намалена во изминатите години. Така, тоа сакав и да прашам во однос на минатото, каков е бројот на извршените трансплантации сега, значи во денешно време? Дали е зголемен бројот на трансплантациите во однос на минатото? Бројот на трансплантациите драстично е пораснат, успешни трансплантации. И таа листа на чекање, тоа листа на чекање, тоа се пациенти кои што веќе се на диализа или им следи диализа, е доста намалена. Доста е намалена затоа што една диализа годишно кошта многу, а со самата трансплантација трошокот за диализа за еден пациент годишно се решава проблемот. Дали на оваа тема трансплантација и дарување органи се одржуваат и некои семинари? Имаше работилница, значи има проект, имаме и некои флаери донесено, дарувај орган, подари живот. Проектот кој е спонзориран од Комерцијална банка, Црвен крст стои позади овој проект. Целта на проектот е да се на тоа да се работи на свеста на граѓанинот, да се подигне нивото на размислување. И преку овој проект имаше и работилница од 22 до 24 мај во Струга, да се насочи на правилно размислување, на бенефитот од дарувањето од органот и да оди во подем трансплантацијата на органи во Македонија. Токму и тоа беше тимови целта. Имаме тимови кои што можат тоа да го работат, имаме организација во Македонија и да оди во подем трансплантацијата. Да. Така. Тука ни донесовте некои флаерчиња. Што е она тука, значи што е за подполнување? Дали може би некој кој што е заинтересиран може да го подполни ова? Ова да, тука што се наоѓа на масата. Ова беше дел од проектот. Така. Каде што сакавме да направиме еден прашалник со кој што би добиле информации колку е информирано населението и кои познавања ги има во однос на органодарителството и трансплантацијата. Прашалникот е составен по тип на анкета со пол, возраст, дали се слушнало што е од тоа органодарителство, што подразбира полнувачот на анкетата под органодарителство, што подразбира под трансплантација, дали се запознал таков случај, да видим информираноста на населението, на пошироката популација, затоа што самиот проект има целни групи, кои што се составени од луѓе кои работат во администрација, вработени во полиција, студенти, општа популација, целни групи каде што се гледа возраста, каде што се очекува здраво население, како што е полицијата, пожарната, војската, тие ни се целни групи во проектот. И да се види информираноста и желбата на
на населението, на популацијата за соработка во, нели, понатамошно на оваа тема органодарителство и трансплантација. Така, се одржуваат ли во Македонија јавни кампањи за подигање на свеста кај граѓаните за дарување орган? Па не, до сега не. Ова ќе биде прва јавна кампања, дарувајте орган, подарете живот, осмислена од Централниот Црвен Крст на Македонија и од главниот носител Глигор Новачевски, он е подносител на оваа кампања, по соработка со професорите од Медицински факултет, Гоце Спасовски, Љубенко Тропеновски, значи тоа се се еминентни докажани стручњаци во својата професија, Јелка Мастин, професорката од нефрологија, ќе се потрудат, значи, ние заедно со нив, да ја оваа кампања малку да работиме на овој проблем органодарителство и трансплантација, да го запознаеме населението што значи тоа, ова ќе биде прво нешто во Македонија. Мислите ли дека досега некако оваа тема трансплантација и дарување органи беше настрана тргната? Да, ова, пошто е многу осетлива тема, така, тешка тема, досега била настрана, ама ќе се потрудиме населението да се запознае со проблемот. Што очекувате од оваа јавна кампања? Успех. Јас очекувам успех. Народот прво да се запознае што е тоа органодарителство, малку да го свати како блиску на крводарителството. Знаеме колку крводарителството не има успех во Македонија. Значи, малку да се свати органодарителството како крводарувањето, спасување на живот. Така, и на крајот самиот разговор да издечеме една поука. Поуката би била, значи, секој во текот на својот живот може да биде и органодарител, некогаш може да му се случи да биде и примател на орган, да има потреба од орган. Затоа бидете хумани, размислете малку на оваа тема, органодарителство, и тоа е отприлика, така, хуманоста. Малку да ни се подигне хуманоста. Така, убаво би било да ја слушнем и вашата препорака. Да, целта на овој проект, нели, е да доближиме оваа тема до населението, да не биде подбуткувана под тепих и да се размисли како би било да си од таа страна и од другата страна. Значи, да бидеш органодарител и да треба да примиш орган. И како што кажал папата, затоа што и папата и сите верски заедници ја поддржуваат органодарителството и трансплантацијата, кажал се што може да спаси човечки живот, гревот е да се закопа. Да, тоа се негови зборови. И треба да се размислува на оваа тема, јавно да се зборува, во секое семејство да се зборува на оваа тема, затоа што никогаш не се знае од која страна би бил. Повеќе информации каде може да добијат граѓаните токму на оваа тема? Нова тема, значи, проектот е во тек. На крајот на проектот е во декември, заклучно до декември. Ке има јавни трибини, ке има предавања, ке бидат офатени овие целни групи, прашалници, флаери ке се делат. Ви благодариме за вашата медиумска поддршка. Во тек е снимање на спот, на реклами. Би ни било чест доколку се прикажуваат на вашата телевизија. Ќе бидеме активни во овој период, сакаме да доближиме темата, сакаме луѓето да почнуваат и јавно да зборуваат за тоа. Црвениот Крст секогаш стои на располагање за информации, исто така и Сдруженијето Нефрон. Луѓето се приступачни, секој што сакам да се информира, ќе има податоци на флаерите, каде би можел да се информира. Јас се надевам дека сето ова вие што го работите во моментов во иднина ќе вроди со плод. На некој начин мислам дека темата ја приближивме и до гледачите и ја подигнавме свеста за трансплантација и донирање органи. Ви благодарам уште еднаш на денешното гостување и се надевам дека во иднина ќе бидете повторно наши гости. Благодарам. Благодарам.